Почитувани, поминаа речиси три мандати на градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ Маријан Ристески, но ветената економска преродба на Прилеп сѐ уште ја нема. Ги нема ветените десетици странски инвестиции и илјадниците нови работни места во економската зона кај Алинци. Ги нема ветените индустриски зони Прилеп 2 и Прилеп 3. Во 2013 година Маријан Ристески вети продажба на земјиштето во економската зона Прилеп 2, а изградба на индустриски капацитети во 2017 година. После толку години празни ветувања, денес од овие зони нема ништо. Ниту ново изградени индустриски капацитети, ниту нови работни места. На виделина излезе уште едно од низата лажни ветувања на Маријан Ристески. Ги нема ветените нови мостови, го нема ветеното ново училиште Сточен пазар, нема нови капацитети и работни погони. Голготата на избрканите работници од Гентерм сама по себе кажува за странските инвестиции на ВМРО-ДПМНЕ во Прилеп. За овие 11 години Маријан Ристески и ВМРО-ДПМНЕ можеа да ги рехабилитираат како индустриски зони старите објекти на Црнбор, Современ дом, Билјана, Партизанка, кои што имаа готова патна инфраструктура, струја, вода и канализација. Повторното отварање на овие објекти ќе чинеше значително помалку од изградбата на нови индустриски зони, а Прилеп ќе заличеше на модерен индустриски град, каков што беше пред 30, 40 години, и ќе ги задржеше младите луѓе да останат и да работат дома. Почитувани сограѓани, тоа е ВМРО-ДПМНЕ. Само празни лаги, манипулации и криминал. Ништо друго. Затоа, граѓаните на Прилеп веќе не очекуваат ништо од Маријан Ристески и Никола Груевски, освен нивното заминување. Младите од Прилеп и сите граѓани заслужуваат и сакаат да изберат промени за подобар живот. Затоа, со слободни медиуми и чист избирачки список, на следните фер и демократски избори, промените ќе дојдат. Ви благодарам.